Предложената Арта Точи е автор на трудот «Границите како мит», во кој пишува околу конференцијата во Лондон, одржана 1913 година, каде е донесена одлука за формирање на Албанското кралство. Според неа, делови од Албанија не биле вградени во незините административни граници. Во трудот Точи нагласува дека на Балканот границите имале поинакво значење и димензии и додава дека во тие околности границите биле линија на оттугјување на еден јазик и еден народ со кои се создале приказни со многу болки и одалеченост. Ваквите сваќања се исклучително опасни кога доаѓаат од лице кое што Заев смета дека треба да биде министер, заменик министер за надворешни работи.